Одобрен е проектот Планински велосипедски рај со кој општина Кочани аплицираше по вториот повик за предлози за инвестиции за подграндови во инфраструктурата поврзана со туризмот до Единицата за спроведување на проектот Локална и регионална конкурентност, финансиран од грант од Европската Унија. За проширување на туристичкиот потенцијал и за создавање услови за развој на авантуристичкиот туризам се наменети вкупно 30 674 272 денари, од кои 10% се учество на општина Кочани. Целта на проектот Планински велосипедски рај е да развиеме едно уникатно планинско авантуристичко искуство. Тоа ќе овозможи во изградба на обновување на велосипедски планински патеки, обновување на планинарски дом, проширување на паркингот и развој на други услуги за поддршка на овој вид туризам. Задоволни сме што го добивме овој проект поврзан со туристичката инфраструктура, затоа што се вклопува во стратешките цели на општина Кочани, соопшти градоначалникот Николчо Илиев. Проектот опфаќа изградба на патеки за планински велосипедизам на Осоголските планини во вкупна должина од 35 километри на релација Пониква – Брана Градче – Кочани и обновување и опремување на планинарскиот дом. Планирана е изработка на интерактивна апликација за мобилен телефон за велосипедизам и планински велосипедизам, која ќе вклучува презентација на геореферентни податоци, патеки за велосипедизам и планински велосипедизам, за планинско пешачење, природни и културни локации, туристички агенции и слично на јавно достапните мобилни карти. Поред повеќе велосипедски, планинарски и рекреативни здруженија, Осоговските планини поседуваат одлични услови за авантуристички туризам и се чест избор за организирање на велофестивали и слични други настани. Реализацијата на овој проект ќе ги подобри условите за развој на туризмот и туристичката понуда на Осогово.